Тридесетина уметнички дела сликани во техниката акварел, а изработени од учениците на Школата за сликање и цртање при Кочанскиот центар за култура, од денеска се достапни за јавноста на изложба. Во изминативе три месеци учениците напорно работеа да го покажат својот талент и да го преточат во една поинаква техника, која што досега се нема работено во училиштето за цртање и сликање, значи е нова техника, навистина тешка за нив, меѓутоа од резултатите кои вечерва се прикажани на оваа изложба покажуваат голем квалитет. Изложбата беше дел од манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз, исто како и промоцијата на монографијата за селото Горни Подлог. Горни Подлог е село што го зафаќа централниот дел на Кочанската општина, село кое што изобилува со убава геоположба, село кое што датира некаде од 12-тиот век. Нормално, во својот развој бележи и подеми и опаѓање. Најголем подем доживува после Втората светска војна, после одделението од 45-та година наваму, кога селото доживува голем растеж, тука и задругата што кажа Илија, колегата.